Министерството за здравство го распиша огласот за пријавување на кандидати за полагање на испит за директори на јавните здравствени установи. Во наредните 15 дена треба да се пријават сите заинтересирани. Испитите ќе бидат тешки, а материјалот е обемен. Целиот процес се состои од слушање на настава и полагање по 4 модули. Првиот модул е модул за јавно здравје и здравствени информации. Вториот модул е, по мене, еден од најбитните, е здравствена економија и економика во здравство. Третиот модул е здравствени системи и политики. И четвртиот е основи на менеджмент, дел на комуникација и управување со човечки ресурси. Тестовите се задолжителни и истите треба да се положат во рок од 6 месеци. Полагањето на модулите по прв пат чини 6000 денари, а ако не се положи барем еден модул во предвидениот рок, ќе мора да се преполагаат сите по цена од 16000 денари. По полагањето, кандидатот треба да помине и едукација за јавни набавки во Бирото за јавни набавки. Со оваквиот начин на одредување на директор на јавна здравствена установа, Тодоров смета дека ќе се спроведе заштита од партизација и од волонтеризам. Очекува идните директори да се стекнат со извонредно и квалитетно знаење кое ќе го преточат во пракса.